36 милиони туристи во минатата година ја посетиле Грција. Меѓу нив се и над 1 милион и 200 илјади Македонци кои ја преминале јужната граница. Каде најмногу ги има Македонците? Паралија, Неи Пори, Олимпик Бич. Тоа се дел од омилените летни дестинации на македонците. Нашиот тим пред почетокот на летната туристичка сезона ги посети овие туристички места. Подготовките се веќе во тек, така да сигурно и ова лето голем број на македонци повторно ќе запливаат во водите на Егејското море. Паралија е на само стотина километри од македонската граница. Има 3 километри песочна плажа, се до соседното туристичко место Олимпик Бич, каде исто така доаѓаат многу туристи. Во лето преку ден можете да пливате, а можете да ги посетите и многобројните барови и ресторани. А навечер, улиците се преполни со туристи, кои купуваат од многобројните продавници, кои се наоѓаат од двете страни на шеталиштето. Ретки се оние кои можат да одолеат на убавините на ова место.